Пресреќна сум, значи, што ги доделија клучовите, решенијата и благодарам, значи, на министерството што се потпиша. Презадоволна сум, дури и плач ме фаќа, што моите две малолетни деца има каде да ги задомам. Јас живеев кај татко ми со осум члена семејство, немаше, значи, немав финансиски кај да одам, кај барав куќи ме одбиваја. Презадоволна сум, значи, ова вашо дојде на да дојдам ја до мојот стан. Благодарам. Пресреќен сум, немам зборови, значи за брзо време ни излегува во сусрет. Најголемиот проблем ќе го решам со моето семејство, значи моите деца ќе ги удомам, ќе ги згрижам. Значи, финансиски и во сите случаи ќе бидам многу подобро, поотпуштен. Со грижата за социјално ранливите групи на граѓани, со реализација на голем број на мерки, проекти и поволности, меѓу кои што и изградбата на социјални станови токму за решавање на едно од најзначајните животни прашања, односно прашањето за нивно домување. Овие луѓе добиваат свој дом, добиваат нови станови во нови згради и тоа претставува големо задоволство. Комисијата вчера ги потпиша записниците, истата комисија. Тоа значи дека опструкцијата што се правеше само за едно лице по секоја цена да го добие станот, а да не ги исполнува условите, се надмина. И сега можам да кажам дека сите оние граѓани што се на конечната листа ќе може да си ги добијат своите станови. Тоа е многу важно прашање за тие граѓани, за тие социјално ранливи категории, бидејќи стануваше проблем за три градови, за три нови социјални згради што ги изградивме, а техничката министерка Фросина Ременски им даде забрана на комисијата да ги потпишува записниците. Вистината секогаш излегува на видело. Видовме кој кочел, а кој работел. Видовме дека експресно, за само неколку дена, ден-два, значи, се спроведе она што во изминатиот период укажувавме, дека некои структури од Социјалдемократскиот сојуз, поточно министерката, ја кочеше целата оваа процедура. Така да со ваква експресна влада, со вакви министри кои што донесоа брза одлука, и ние како акционерско друштво се приклучуваме кон ова. Со поминувањето на рокот на жалбата, кој што го има право доколку има некој, значи во рок кога ќе бидат правосилни овие решенија, ние исто така експресно ќе пристапиме кон склучување на договори со граѓаните кои што се добитници на овие станови.